Кратки најави за денешниот дневник. 39. Интернационална ликовна колонија Дебарца 2024. Музички таленти од 19 земји од светот учествуваат на надпреварот Охридски бисери. Челгиските звуци во чест на Климе Садило утре вечер во Охрид. Во петок започнува програмата на Општина Охрид за сите деца. Спектакуларен пречек на Путин во Пјонгјанг. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 32 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, среда кон четврток, ќе превладува претежно ведро и многу топло време. Во четврток над Источна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од Европа ќе условува претежно сончево време со појава на локална облачност и надпросечно топло за овој период од годината. Во југозападните, западните и во крајните северни делови од Европа, како и во источноевропската низина, ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, проследени со грамотевици и услови за појава на невреме. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува сончево и многу топло време со невообичаено високи дневни температури за овој период од месец јуни. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 30 до 40 степени. Во Македонија во четврток тропски ден ќе превладува сончево и многу топло време со температури кои што се над повеќе годишниот просек за овој период од годината. Ќе дува до умерен североисточен и северен ветер кој што ќе достигне брзина до 25 км на час. Утринските температури ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 14 до 22 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 29 до 41 степен. УВ индексот ќе има вредност 9. Поради високите температури и високата вредност на УВ индексот утре и во наредните денови се препорачува да се избегнува директна изложеност на сонце во периодите од 10 до 17 часот, како и да се почитуваат препораките на лекарите и надлежните институции за справување со топлотни бранови. Во Охрид во четврток тропски ден ќе преовладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 18 степени, додека пак дневната ќе достигне до 34 степени. Во Охрид во петок ќе преовладува сончево и многу топло време со дневна температура до 33 степени. Во сабота и недела претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 19 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 33, односно до 32. Степени во недела. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издање на дневникот на ТВМ. 39-та интернационална ликовна колонија Деброца 2024. Годинава на неја ќе творат 11 домашни и странски уметници. Инспирација ќе црпат од убавините на Деброца. Колонијата свечено ќе биде отворена во сабота. Се е подготвено за најстарата ликовна колонија во земјава. Во сабота свечено ќе биде отворена 39-тата интернационална колонија Деброца 2024-та. Годинава на неа ќе творат 11 домашни и странски уметници. Инспирација ќе црпат од убавините на Деброца, манастирите, црквите, природата, блатото Синивирој. Уметниците ќе прошетаат и стариот дел на Охрид и манастирот Свети Наум. На свеченото отварање е предвидено да се направи ретроспектива на минатогодишните дела и уметниците од минатата година, додека тема ке односно нови мотиви на овогодишната манифестација ке бидат создавање на нови парадигми врз база на минатото. Уметниците е предвидено да црпат инспирација од општо од Деброца, од манастирот Сите Свети, Белчишкото блато, Сините вирови, исто и од охридските мотиви, како што е стариот дел на градот Охрид, манастирот Свети Наум и уште некои други дестинации. Интернационалната уметничка колонија Деброца располага со најбогат фонд уметнички дела во земјава. Има над 700 ликовни дела од врвни уметници од Македонија и светот, што представува непроценливо македонско и светско културно наследство. Тие се чуваат во галеријата во селото Белчишта. Галеријата се наоѓа во Белчишта и таа се наоѓа всушност во самото старо училиште, во кој што порано учел и основоположникот на уметничката галерија, односно мојот дедо Ѓорѓија Целески. За жал, тој минатата година не напушти. Целта на минатогодишното отварање беше официјално предавање на ликовната колонија, но за жал не успеа да го дочека тој момент. Но јас сум горда што токму јас бев неговиот избор за продолжување на неговата 38 годишна традиција. Од, како што кажавте, од секаков тип на аспект е значена оваа колонија, пред се од културен аспект, и тоа представа значено културно наследство, каде што дефинитивно на 38 годишна непрекинлива традиција, на која што преку дружба самите уметници добиваат инспирација, творат, оставаат дела, тие во текот на своето учество оставаат по минимум две дела. И годинава се очекува уметничките дела кои ги остават авторите да го збогатат фондот на галеријата во Белчишта. Организаторите најавија дека во текот на годината ќе бидат организирани неколку изложби. По 23-ти пат Охрид е домаќин на млади музички таленти од цел свет. Во Катедралната црква Света Софија деновиве се одржува меѓународниот натпревар за млади музичари Охридски бисери. Овој натпревар со својот програмски концепт и строгата селекција на учесници е високо рангиран и предпознатлив во Европа и светот. Сите љубители на класичната музика вечерва на завршниот концерт ќе можат да уживаат во изведбите на најдобрите во дисциплините пијано, виолина и камерна музика. 90 млади музичари од 18 земји од Европа и светот учествуваат на меѓународниот музички натпревар Охридски бисери, кој по 23-ти пат се одржува во Охрид. Годинава младите уметници на возраст од 9 до 25 години се натпреваруваат во дисциплините пијано, виолина и камерна музика. Нивното музицирање во прекрасниот амбиент на Катедралната црква Света Софија го следи интернационално жири составено од врвни музички уметници и педагози од реномирани академии. Оваа година вистинско изненадување приредуваат најмладите учесници, кои во одушевуваат со своите изведби, вели професорката по виолина Јулија Биринскаја, која е член на стручното жири. Додава дека музичкото општество има светла иднина во овие млади надежни музичари. Ми представува чест што сум поканета да бидам во жирито на интернационалниот натпревар Охридски бисери. Морам да признаам дека квалитетот на натпреварот на учесниците е секогаш на едно многу високо ниво.
Трет пат сум во жири комисијата и интересно е да се наблюдува како со секое издание еволуира овој надпревар. Има се повеќе земји учеснички и одлични млади музичари. Местото каде што се одржува надпреварот, Црквата Света Софија, е прекрасна. Духовноста и атмосферата дополнително ги инспирира музичарите, а акустиката е апсолутно извонредна, посебна и различна од концертните хали, дури подобра. Охридски бисери повеќе од две децении поставува високи стандарди во однос на програмскиот концепт и строгата селекција на учесници, па така привлекува квалитетни млади уметници од целиот свет. Голем дел од младите таленти кои токму на овој надпревар го имале првиот успех како ученици или студенти, подоцна станале музички педагози и инструменталисти кои концертираат низ целиот свет и во својата биографија го наведуваат учеството на Охридски бисери, на што председателот на надпреварот Ѓорги Улишев е посебно горд. Надпреварот е веќе сврстен во високо рангирани меѓународни надпревари. Членка е на ЕМСИ, тоа е Европска асоциација за музички надпревари на млади, а имаме веќе дојава и од Светската федерација на музички надпревари. Не барат, барат да аплицираме, се неува дека ќе дојдат да го посетат на преварот. И јас сум многу задоволен и среќен што е на преварот веќе препознатив не само во Европа, него и во интерес покажува и Светската федерација на музички надпревари. Охридски бисери е првиот организиран меѓународен надпревар за класична музика во Македонија, кој започна во 2002 година, а по повод 20 годишниот јубилеј доби монографија која представува сведоштво за неговиот развој, но и промоција на градот Охрид. Во неа се поместени огромен број податоци, фактографија, многу интересни факти, анекдоти, се она што е интересно и се она што се случувало во изминатите 20 години на преварот Охридски бисери. Самиот процес на создавање на монографијата на таа книга за мене представуваше едно многу интересно истражување, едно многу интересно патување, бидејќи имав можност да бидам во контакт и да соработувам и да ги дознам најнепосредно сите тие случувања што се случувале во Охридски бисери во тие 20 години, од бројни учесници, бројни членови на комисиите, и на тој начин сите заедно создадовме едно сведоштво кое што ќе остане траен белег. Завршниот концерт на годинешниот надпревар ќе се одржи вечерва во Света Софија во 21 часот, на кој ќе настапат победниците во сите категории, ќе имаат можност да освојат Гран При, златна, сребрена и бронзена плакета и парична награда. Влезот е слободен. На надпреварот ќе бидат доделени специјални награди од Фондацијата Томислав Зографски, Сојуз на композитори на Македонија и Сојуз на музички уметници на Македонија, а Европската асоциација на музички надпревари за млади доделува награда за исклучителна музичка изведба која се состои во промоција на уметникот. Надпреварот Охридски бисери е поддржан од Министерството за култура и Општина Охрид. Владата, на барање на Министерството за здравство, на вонредна седница поради најавите за топлотен бран во државава, донесе соодветни препораки. Од Институтот за јавно здравје и метеоалармот на Управата за хидрометеоролошки работи предупредуваат дека од денес, 19 јуни, до недела, 23 јуни, територијата на цела држава ќе биде зафатена од топлотен бран портокалова фаза, со што ќе важат препораките за намалување на ризиците од високи температури согласно акцискиот план на Министерството за здравство за превенирање на последиците од топлотни бранови врз здравјето на населението. Согласно ова, на предлог на Министерството за здравство се донесени следните заклучоци за периодот од 19 до 23 јуни за целата територија на државата. Ослободување од работните обврски на најранливите групи население, поточно бремените жени и лицата на возраст над 60 години. Во установите за згрижување на децата градинки да не се практикува физичка активност и да не ги изнесуваат децата на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Единиците на локалната самоуправа, Црвен крст и центрите за социјални работи по регионите зафатени со топлотниот бран да пружаат помош на осамени, стари, изнемоштени лица, бездомни лица. Со оглед на фактот дека одредени ризични производни и технолошки процеси може да представуваат дополнителен ризик по здравјето на изложените работници, се подсетуваат работодавците на обврската за почитување на законските прописи од оваа област.
вечер за уживање со Охридската чалгиска песна. Културна манифестација чалгиските звуци во чест на Климе Садило утре вечер во Охрид. Под покровителство на Општина Охрид на платото пред Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 20 часот утре вечер 20 јуни ќе се одржи културната манифестација чалгиски звуци во чест на познатиот охридски виолинист Климе Садило. На манифестацијата ќе настапат музичката група Фросина и камерен оркестар Охрид. Настанот е во организација на Сдруженијето за култура и уметност Арт Вивенди од Охрид. Со театарската представа Цвет кој неговата градина, во петок започнува програмата на Општина Охрид за најмладите охриѓанчина под мотото «Културата расте со децата». Цвет кој неговата градина е најновата хит представа за деца која е создадена тематски за зачувување на животната средина, за природата, екологијата, но и за здравата храна. Нес призмата на оваа представа, децата со театарски јазик создаден да биде разбирлив за нивната возраст, низ низа комични драмски ситуации со многу едукативни педагошки елементи, но и со многу интеракција, низ визуелен пример ќе дознаат колку е важно да ја чуваме и негуваме природата. Театарската представа ќе се одржи на сцената кај Трговскиот центар АМАМ со почеток во 20 часот. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Европската Унија денеска ќе опомене 10 влади, вклучително и Белгија, Франција и Италија, поради нивното прекумерно трошење и дефицит повисок од 3%. Новите буџетски правила за буџетите и економиите на 27-те држави членки на Унијата стапија на сила оваа година. Според нив, долгот на државата не смее да биде поголем од 60% од националното производство, со јавен дефицит не повеќе од 3%. Извршната власт на Европската Унија се закани дека ќе започне процедури за прекумерен дефицит, со што ја принудува земјата преоптоварена со долгови да преговара за планот со Брисел за да се врати на вистинскиот пат. Земјите кои нема да ја поправат ситуацијата, теоретски може да бидат казнети со 0,1% од бруто домашниот производ годишно, додека не се преземат мерки за решавање на прекршувањето. Земите членки до октомври мора да ги испратат своите повеќегодишни планови за трошење, а Европската Унија потоа внимателно ќе ги испита и во ноември Европската комисија ќе ги објави своите препораки. Да ја направиме Европа повторно голема, ќе биде официјалниот слоган на унгарското председавателство со Советот на Европската Унија, што всушност представува копија на паролата на Трамп да ја направиме Америка повторно голема. Логото пак на унгарското председателство е инспирирано од светски познатиот унгарски изум Рубиковата коцка, која оваа година слави 50 годишнина. На едната страна од коцката е знамето на Унгарија, а на другата е знамето на Европската Унија. Во моментов со Унијата председава Белгија, а Унгарија ќе ја преземе таа улога на 1. јули. Спектакуларен пречек на Путин во Пјонгјанг. Ова е прва официјална посета на рускиот лидер на Северна Кореја од 2000-та година. Плоштадот во центарот на Пјонгјанг, каде се одвиваше официјалната церемонија, кој може да собере повеќе од 100.000 луѓе, беше преполн со локални жители кои дојдоа да го поздрават рускиот председател. Целта на средбата на Путин и Ким Џонг Ун е зајакнување на партнерството за спротивставување на американскиот притисок и санкции. Путин рекол дека Москва се бори против хегемонистичката империјалистичка политика на САД и нивните сојузници, пренесоа руските медиуми. Северна Кореја изразува целосна поддршка и солидарност до руската влада, армија и народ во спроведувањето на специјалната воена операција во Украина за заштита на суверенитетот, безбедносните интереси како и територијалниот интегритет, рекол Ким Џонг Ун. Најмалку 550 муслимански аджии починале од топлотен удар за време на овогодинешниот аджилак во Мека, а илјадници побарале лекарска помош поради колапс од високите температури. Странските медиуми пренесуваат дека волонтери постојано истураат вода врз аджиите и им дават ладни пијалаци со цел да им помогнат да се разладат. Сепак, службите на итната медицинска помош биле блокирани од работа, носејќи инвалидски колички и кревети за да им помогнат на колабираните аджии. Националниот метеоролошки центар на Саудиска Арабија соопштил дека температурата во големата џамија во Мека во понеделникот достигнала 51,8 целзиусови степени. Мистериозен монолит викендов се појави во пустината Невада. Високиот правоаголен рефлектирачки столб прво го забележала полицијата од Лас Вегас за време на мисија за пребарување и спасување во пустината Невада, пишува BBC.
Необичната монолитна структура поттикна спекулации на социјалните мрежи за тоа што би можела да биде и кој е одговорен за нејзиното инсталирање. Монолитот е сличен на оние кои се појавија во разни делови на светот во 2020-та година, во американската пустина Јута, во Романија, на познатата улица Фримонт во Калифорнија, на островот Вајд во Англија, како и еден на врвот на еден рид во Велс. Иако теренот е нерамен, очевидци велат дека скулптурата изгледа совршено исправено. Засега не е познато кој ги поставува овие необични предмети. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!